53-годишна жена вчера вечер е пронајдена мртва со убодни рани, со нож во приделот на вратот и рацете во својот дом во Скопје. Станува збор за Јасна Масина Спасовска, лекарка на клиниката за нефрологија во Скопје и професорка на медицинскиот факултет. Мртвото тело било пронајдено во нејзиниот стан на улицата Елисија Поповски во скопската населба Капиштец, а не во кругот на клиничкиот центар Мајка Тереза во Скопје, како што објавија дел од медиумите утринава, информираат од МВР. На телото на докторката се забележани убоди од нож во пределот на рацете и вратот и исечени вени, а според првичните информации од полицијата, неколкуте убодни рани на телото се направени со кујински нож, кој бил во безживотното тело и кога ја пронашле докторката. Полицијата потврди дека случајот Кајнев бил пријавен од засега непознато лице, синоќа околу 21 часот, пошто веднаш е излезено на лице место. Од страна на екипа на итната медицинска помош била констатирана смрт. За случајот бил известен јавен обвинител, а телото на починатата било предадено на обдукција. Скопското јавно обвинителство го презеде случајот за смртта на лекарката. Оттаму, утринава излегоа со сообщенија. При увидот е забележан видлив убод со нож во пределот на вратот. Телото на починатата веднаш е дадено на обдукција, а од лице место се прибрани сите материјални траги и докази кои може да помогнат во истрагата и истите се дадени на вештачење. По наредба на дежурен јавен обвинител ќе се врши ДНК анализа на трагите од крв пронајдени на лице место. Дополнително јавниот обвинител нареди да се обезбедат и евентуални снимки од видеонадзорот на околните објекти. Во континуитет се сослушуваат лица кои би можеле да помогнат во расветлување на настанот. Неофицијално, првиот човек кој бил повикан на разговор е нејзиниот сопруг, но нема информација во кое својство. Соседите на семејството што ги затекнавме на улицата велат дека брачните партнери имале хармонична врска. Ова е стамбениот објект во кој доцна синоќа беше пронајдено мртвото тело на 53-годишната лекарка. Жртвата била докторка на клиниката за нефрологија, но и вонреден професор на медицинскиот факултет. Од МВР велат дека засега не можат да соопштат дали станува збор за убиство или самоубиство, се додека не бидат готови резултатите од обдукцијата.